сите пратеници застанаа зад овие проекти кои се во интерес на граѓаните и ние како влада потоа со сите сега колеги министри тука застанавме зад тоа да се спроведе целосно ова како политика за развој на општините, што всушност се конкретни проекти за подобар квалитет на живење на граѓаните. Сите овие средства што денес ќе се подпишат договори ќе се реализира до крајот на годината, во трезор се подготвени, технички се ова да се спроведе пред завршување на оваа фискална година.